Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Цветан Трипуновски, добар ден. Добар ден. Се слушаме. Да, да. Требаше вие да дојдете тука, ама на терен сте. Ајде во друга прилика. Да, во нај... Како ви оди на... Како ви оди на терен? Секојдневни помеѓу земјоделците и така. Па добро, се прилагодуваме на новонастанатите услови со коронавирусот, така да малце ги имаме редуцирано посетите, се со цел да не влијаме дополнително на, на ширењето на, на вирусот. Трипуновски, се подсмиривте ли со, со Димковски или уште сте во... Видете, нашето несогласување околу концептот и политиките кои што ги води Министерството, не се работи за класично замерување на лична основа, него се работи на погледите и делувањето во земјоделскиот сектор. Практично ние и понатака комуницираме строго службено преку дописи, комуникација преку архивата на Министерството. А добро, тоа е добро и за актуелниот момент со коронавирусот. Да се пошегуваме малку. Вака, Трипуновски, значи, кои се тие несогласувања? Имавте одредени обвинувања за узурпација и злоупотреба на распределбата до делувањето на државното земјиште. И која веќе го споменавме коронавирусот, кратко да ми кажете, имате на Фейсбук веќе предложено да се одложи една активност која што е планирана за своја земјоделците. Да, јас во изминатиот период неколку пати ја запознаат јавноста и институциите кои што треба да поведат постапки согласно прекршувањето на законите во делот на јавните повици, јавните огласи кои што ги има Министерството, односно при распределбата на земјоделското земјиште. Веќе неколку кривични пријави имам поднесени против комисиите кои што работеле во овој дел и нормално против фасилниот министер кој што ги прекашил законите. Се случува да на исти јавен повик двајца апликанти, двајца земјоделци добијат едно земјоделско земјиште што е сосема недозволиво и апсолутно кршење на процедурите и законите кои што треба да се почитуваат во моментот. Знаете, во делот на земјишната политика во изминативе месец и половина имам откриено многу неправилности кои што се случувале. Нажалост, јас не можам да ги коригирам во моментот, затоа што тоа е политика која што води актуелниот министр, ми тоа јас, мојата обврска е да запознам јавноста, земјоделците, дека се случуваат одредени неправилности, нормално согласно доказите кои што ги поседувам, имам изготвено, односно, соодветни пријави до надлежните институции, се со цел да се исправи оваа неправда према овие корисници. А во делот на она што значи заштити превенција од ширење на коронавирусот, вчера објавив на мојот Facebook профил, мето и во писмена форма преку архивата се обратив и до министерот и државниот секретар да се пролонгираат одредени рокови кои што важат со цел ажурирање на податоците преку подрачните единици на во фарм регистарот и стартувањето на, на парцелите на земјоделците, да се продолжи овој рок, се со цел да не се ствара гужва на подрачните единици, односно да дополнително ја отежниме целова комуникација која што ја имаме со новонастанатава ситуација околу ширењето на, на вирусот. Велите нечини ова што го работи Димковски и воопшто владачката актуелна партија, кои промени вие ќе ги воведете, кратко да ми кажете, резови за да се промени целокупниот амбиент во земјоделското производство? Ова ја што го говорам изминативе месец и половина не е само моја лична констатација, ова е и констатација на сите земјоделци кои што ми ја пренесуваат во оние контакти и оние средби кои што ги остварувавме во изминативе речеси два месеци. Иако само да споделам, имам посетено преку стотина населени места и средби со, со земјоделци и ова е нивна констатација. Она што јас го пренесувам е само практично нивното несогласување, нивната забелешка во актуелните политики на, на Министерството. Изминативе три години можам да кажам дека имаме тотален колапс во овој сектор и оние политики кои што сака Министерството да ги представи како позитивни, практично се една, една популистичка политика која што нема реален ефект врз земјоделскиот сектор во Република Македонија. Она што значи ново делување, нов концепт во земјоделскиот сектор ќе значи еден посериозен и целосен пристап во делот на земјишната политика, затоа што тоа е еден од
на секторите, едно од гранките каде што треба правилно да се распределува земјишето, се со цел правите вистинските земјоделци да го, да го користат, односно да екзистираат од таа дејност. Ние во нашата програма која што ќе понудиме во наредниот период согласно отпочувањето на официјалната кампања, ќе понудиме низа на реформи и мерки кои што ќе значат сериозен пристап токму во овој сегмент кој што збориме во делот на земјишната политика. Кај субвенциите ќе имате промени? Видете, субвенциите се методологија која што ја воспостави и пракса која што воспостави уште 2006-2007 година владата на ВМРО ДПМНЕ. Субвенционирањето ќе продолжи во Република Македонија. Тука ќе има одредени модификации, се со цел правична и навремена исплата на субвенциите. Сега би сакал да не откривам детали со оглед на тоа што во наредниве денови ќе имаме официјална презентација на нашата програма, така да ќе почекаме некој ден да презентираме. Ми тоа би нагласил дека ќе имаме и тука одреден сет на мерки кои што ќе значат и олеснување на процедурите, меѓу тоа и правилна и сериозна подршка на македонскиот земјоделец. Трипуновски, уште прашања кои имате до министерот, до професорот Драги Димитриевски? Јас само да ги поздравам вашите гости, колку што разбрав денеска ви е гост и директорот на Државниот инспекторат за земјоделство, не, не се лажам. Не, тоа порано вие бевте исто директор на Државниот инспекторат за земјоделие. Шапорик не е гостин, дојде министерот Димковски. Пас до професорот, погото до министерот Димковски, би упатил еден апел да наредниот период, колку што престанува од завршувањето на нивниот мандат, да се посветат и сериозно да работат во овој дел, односно да има редовна исплата на субвенциите. И оно што сакам да го потенцирам, а е битно во овој момент, е делот на аплицирањето, односно пријавувањето на површините за производство на тутун. Тука има сериозна забелешка од тутунарите од Република Македонија дека им се десеткуваат површините кои што ќе сакаат да ги пријават. Едноставно тука треба да се реагира затоа што многу од тутунарите во Република Македонија покрај лошата 2019-20 откуп на тутун, со ваквите политики и ваквите пракси може да го колабира производството на тутун во наредната реколта. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.